Печатената архива на општина Виница е збогатена со нов пишан документ. За прв пат Домот на културата Тошо Арсов издаде сопствено дело, книга Афоризми, насловена „Во сатирата е вистината“, во која се сублимирани околу 500 афоризми од нашите познати автори Миле Ѓоргиевски и Васил Толески, со илустрација на карикатуристот Миро Ѓоргиевски. Честа да ја промовираат во рамките на фестивалот In Vinica Veritas ја имаа познатите афористичари од Балканот Александар Чотрик, Драготин Милутик Карло и Бојан Љубеновиќ. За големината на македонските автори и нивното реноме во балканскиот круг афористичари зборуваа рецензентот Милутик и пратеникот Чотрик. Балкан. Имамо и фестивал во Србија. Ние имаме фестивал во Србија на кој учествуваат и овие двајца автори. Впрочем, Македонија, Бугарија, Србија се земјите во кои сатирата сѐ уште доминира, така што ми беше чест да напишам рецензија за книгата. Миле Ѓоргиевски и Васил Толевски се познати сатиричари и афористичари на Балканот. Ние сме тие кои го држиме духот на сатирата на балканските простори. Vasil Tolevski je izuzetno poznat. Васил Толески е исклучително познат не само во Македонија, туку секаде каде што се разбираат нашите јазици. Редовен учесник и победник е на бројни фестивали на хуморот и сатирата, кај нас, па и пошироко на Балканот. Тој е добитник на највисоката награда за сатира, а член е и на Здружението на писатели на Србија. Од оваа година и Миле Ѓоргиевски ќе стане член на тоа здружение, а прегласувањето ќе биде на годишното собрание на писатели во декември. Авторот Толески ја поздрави поддршката од локалната самоуправа на Виница и издавачот Домот на културата Тошо Арсов и заедно со Миле Ѓоргиевски презентираа дел од своето творештво. Добро е што сега во Македонија веќе на сатирата се гледа со други очи и благодарам на општинските раководства, значи од Струмица кои почнаа, Кочани, Делчево, Виница, ме прифатија комплетно и сфаќаа дека сатирата е сосем обичен литературен род, кој критикува, но никогаш никој од неа не видел штета. Не постои сатиричар кој успел да смени некоја влада, некому да му наштетил нешто. Едноставно ние го кажуваме она што мислиме дека може да се промени. Инаку, покрај промоцијата, втората вечер од фестивалот In Vinica Veritas се играше и представата Михаел Мишкоет со актерите од збатимената општина Трајавна од Република Бугарија.